Трето место и пехар освои екипата на Средното општинско училиште Љупчо Сантов на Државната училишна футсал лига за средни училишта, што се одржа во организација на Федерацијата на училишен спорт на Македонија. Девојчињата и нивната менторка Весна Стојановска се вратија задоволни од постигнатиот резултат, бидејќи се натпреваруваа во силна конкуренција со физкултурни училишта и играа со веќе изградени спортисти. Во оваа прилика би сакала да нагласам дека во футсал го освоивме третото место на државно ниво, кои што натпреваруваат во лига систем. Лига систем, односно се играат турнири каде што секој игра со секој. Оваа година натпреварите во лига системот започнаа уште во октомври и имаше два турнира, од кои првиот се одигра во Струмица, вториот во Македонска Каменица. Учество земаа четири екипи, едните сме ние, нели, со Љупчо Сантов. Екипата од Гевгелија, екипа од Струмица и од Македонска Каменица. Тука се изборивме за пласман, односно за вториот натпревар, за државен натпревар, каде што се одиграа три турнира, а учество зема Средното физкултурно училиште од Скопје Методи Митевски Брицо, потоа Васил Антовски Дрен, исто така училиште, средно училиште од Скопје, и Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица. Имаше многу добра конкуренција, се работи за Средното физкултурно училиште, се работи за едни добри избрани спортисти кои покажаа добра игра, меѓутоа и ферплеј. Напорно беше, играа по три утакмици и се изборивме за третото место. Мене ми е чест и горда сум на ученичките што дадоа се од себе, што имаа силна волја, што се натпреваруваа до последен момент, не се предаваа. Конкуренцијата беше доста силна, бидејќи тоа сепак е физкултурно училиште од Скопје. Тоа ни беше мотив и поттик за подобри резултати, подобра игра. Ние сме задоволни од играта што ја прикажавме и мислиме дека можеме да се натпреваруваме со екипи како што се Методи Митевски Брицо. И мислиме дека наредната година можеме да прикажеме подобри резултати и да го освоиме првото место. Инаку, Средното училиште Љупчо Сантов има формирано спортски клуб во кој што функционираат повеќе спортови, како што се ракомет, кошарка, футсал, пинг-понг, карате, односно ги застапува сите талентирани ученици кои што сакаат да се натпреваруваат, афирмирајќи го спортот воопшто.